Љубљана, Загреб, Будимпешта се дестинации кои штипјани ги бараат за продолжениот викенд по повод празникот 8 декември, додека Будва и Херцег Нови за новогодинешните празници. Со оглед фактот дека доста голема е заинтересираноста за посета надвор од државава, по повод престојните новогодишни празници подготвени се и туристичките агенции, кои како што велат имаат секогаш добра и пристапна понуда. Вака, за престојната зима имаме голем избор на понуди, пред се за продолжениот викенд за 8 декември имаме неколку понуди, меѓу кои ги нудиме европските метрополи, за Будимпешта, имаме понуди за Загреб, за Љубљана, каде што интересот е доста голем, посебно за програмата за Будимпешта. За Загреб сѐ уште пријавувањата траат и Љубљана се отворени, уште неколку слободни места. А што се однесува до новогодишните празници и за најлудата ноќ, исто така интересот е доста голем, посебно за посета на Црна Гора. Таму веќе со години традиционално имаме организација од страна на неколку градови, меѓу кои градот Будва и Херцег Нови, каде настапуваат светски имиња и доста познати изведувачи од Балканот и секогаш дочекот е на отворено, односно на самиот плоштад во градовите. По повод 8 декември, понудите се вклучително со две ноќевања, додека за новогодинешните празници со три. А за Будимпешта, овој празник, значи, имаме со две ноќевања, исто така и со две ноќевања ни е понудата и за Загреб и Љубљана. Што се однесува до новогодишните програми, за Будва понудата е со три ноќевања, ги опфаќаме практично сите три дена, целата програма, додека за Херцег Нови понудата е со две ноќевања. За Божик најчесто нашите сакаат да отидат некаде поблиску, па како една алтернативна дестинација ја имаме понудата што се однесува до манастирите Метеори и градот Трикала во Република Грција, кај нашите соседи. Таму организираме еднодневни патувања и тоа секоја недела во текот на цел месец декември. Во согласност со ситуацијата, на ваквите дестинации секогаш настапуваат и познати уметници, преку кои празничната еуфорија дополнително се пренесува и создава убави сеќавања за посетителите.